Кръстевски до край, в поворот на Кръстевски и за него дебютантски на дебют настъп от нови мундиал. И за РФМ работник, но и за наша репрезентација. Ашраф Адли, втор голено подрего. Крстевски Горан, комбинација на проешните играчи на Вардар, јуниор и Металург. Стефан Талевски, универзален ракометар, бек сега на позиција и на крило, нашто граѓанин. Одличен гол на Горан Крстевски. Филип Чурлевски, Горан Крстевски. Горан Крстевски незадржливо. Како да ги прочита моите мисли? Продолжува да наш репрезентативец. Долго време беше обитал во Пелистер, сега веќе неколку сезони во Еврофам работник. Горан Крстевски. Три гола едно потпуно. Еврофам работник. Имаше прекршок, удар од 9 метри. Крстевски Горан. 4 гола едно потпуно. 4 Майнов.